Поставата на Сузуки во Милано ја предводеа две интересни премиери. Помалиот модел со ознака GSX 8R доаѓа со твин агрегатот од 776 кубни сантиметри со 82 коњски сили и нешто поспортски карактер кој му ги обезбедува интелигентната електроника. Возачот може да ужива во трите режими на работа, контролата на пролизгувањето, ride-by-wire системот и квик шифтерот, а сите подесувања се прават преку 5-инчниот дисплеј. Тестирањата во воздушен тунел и новото ослонување му донесоа аеродинамика оптимизирана за спортско возење, а големите дискови безбедно запирање. Возбуда ќе предизвика и возењето со новиот спортски кросовер GSX S 1000 GX, кој го донесува најдоброто од двата света. Тој е првиот мотоцикл на јапонската компанија со активно ослонување, а за кротење на неговите 150 коњи е задолжен системот за адаптивна стабилизација. Авантуристичкиот дух е поддржан со контролата на пролизгувањето и тврдоста на амортизерите, а спортскиот со електронската регулација на рачката за гас. Тука е и системот за менување на степените на пренос без употреба на спојка, а сето тоа е заокружено со превентивна контрола на несакано подигнување на мотоциклот на задното тркало.